Критична е состојбата на 14-месечно девојче кое е донесено со тешки повреди на скопските клиники. Го донела мајката која и сама имала лесни повреди и гребаници по телото. Докторите се посомневале на насилство па пријавиле и во полиција. Кога го прегледале утврдиле дека има крварење во мозокот, тешки повреди по главата и скршеници на коските на нозите. Уште пострашно е што скршениците се од пред неколку недели, но досега не се третирани. Со сомнителни знаци за физичко насилство. Детето има оток и крвни подливи на лицето и на главата. На компјутерот и на рентгенот се гледа дека има крварење во мозокот, дека има скршеница на две места на кошките на черепот и дека има стари скршеници на двете подколеници. Во моментов детето е стабилно, не е ставено на машина за дишење и неговата состојба понатаму се обсервира и ќе решиме во текот на утрешниот ден што ќе правиме и како ќе оди понатамошното лекување. Во полиција случајот е пријавен вчера попладнето, пошто веднаш на распит била 20-годишната мајка. Телма дознава дека таа пред инспекторите давала контрадикторни тврдења. Прво, рекла дека детето се повредило кога паднало од кревет. Потоа рекло дека сепак и двете се жртви на насилство од маж кај кој живееле во последната недела, бидејќи нејзиниот сопруг бил во затвор. Кога полицијата го повикала на распит мажот кој бил посочен, тој тврдел дека првпат слуша за жената и незината ќерка. Според информациите од полицијата, таа во претходниот период живеела кај фамилија кои биле пријатели на незиниот сопруг, но сега ќе се истражува што точно се случувало. Сомнежите се движат од насилство врз двете и мајката и ќерката, до тоа дека е можно самата мајка да го претепала бебето. Се вклучи и социјалните служби кои истражуваат дали ова семејство е пријавено кај нив досега. Министерството за труд и социјална политика во рамки на своите надлежности преку службите за социјална работа ќе ги преземе сите потребни мерки за заштита на детето. Ќе следи истрага за утврдување на фактите и одговорностите за настанатата ситуација. Службите во координација со МВР ќе ги водат постапките. Министерството ќе преземе се што е потребно да се заштити детето. Инаку во моментов мајката не е со бебето на кое се очекува да му биде извршена операција на главата. Повредите се сериозни, велат докторите, и можат да бидат опасни по животот на детето за кое се уште не се знае дали е жртва на семејно насилство.